Веќе 7 дена општина Свети Николе е во неизвестност и исчекување, откако појавата на корона позитивни случаи затвори две текстилни компании, а над 800 работници испрати дома. Конфекцијата е затворена до понеделник, со тоа што од понеделник понатаму едната фабрика ќе работи двете смени, а додека другата фабрика ќе работи само во една смена, заради тоа што во другата смена имаше поголем број на заразени работници. Клиника е направена сите работници кои во тој момент беа на работа, значи освен оние што користија заради градинки, хронични болни или биле во изолација. Значи клиника се направи некаде на 620 луѓе. Што ова ќе значи за фирмите чии производство е стопирано, а обврските кон странските партнери не исполнети? Ни предизвика проблеми во испораките на работа која беше договорена со странските партнери. Бидејќи до крајот на јули требаше се да се порачи и потоа фабриката да оди две работни недели на одмор, преостанати две работни недели до ова година, но сега со ова затварање воредно ќе се пролонгираат и рокови. Проблемите мислам ќе дојдат после средината на август, бидејќи ретко која фабрика има обезбедена работа за август и за септември и октомври. Ова беа налози кои беа договорени претходно, значи уште во текот на пролета, така да не знаеме како ќе има работа. Ако нема за фирмите, тогаш јасно е дека нема ни за вработените. Плашеме се како не, затворија ги конфекциите. Врз економијата, затворени фабрики не се работе, мора да се одраже. Може да биде полошо, ништо не е сигурно. Ќе биде тешко. Што да кажем, лоша работа. Ќе се одрази тоа ново не малку. Ново ќе се одрази. Како не преко 800 души има фабрика работа? Поради се во ова, логично е дека фирмите и работниците тешко ќе го надминат овој удар без помош од страна. Општина Свети Николе и кризниот штаб на Општина Свети Николе ќе изменаджира со цел помош на конфекциите, меѓутоа и со помош и на владата. Јас се надевам дека владата ќе спреми нов економски пакет за помош на токму на овие фирми што се погодени од COVID-19 со цел и препродуваја подобро економската криза, бидејќи финансиските импликации на крајот ќе бидат наистина негативни. Инаку Свети Николе стана најголемо ковид жариште откако за кратко време од појавата инфекцијата се расшири кај 156 лица, од кои околу 130 се активни во моментот. Економијата во Свети Николе до кризата беше на солидно ниво и симпатичното мало место по долги години обезбедуваше екзистенција. Сега оваа општина се наоѓа пред нова неизвестност предизвикана од корона кризата.